Дали битката за правда има некаква смисла по началното правно мислење што го утврди Врховниот суд, а со кое се што преземало и презема СЈО по 30. јуни 2017-та се прогласува за незаконско. Ќе образложам зошто сметам дека судот излегол од рамките на својата надлежност. Ова што е објавено е срам за Врховниот суд. На каков начин оваа одлука е различна од групното помилување на Иванов во 2016-та? Како се случи Врховните судии да бидат речиси единствени во ставовите и дали таа унисоност е предизвикана со охрабрувања и од власта и од опозицијата и од македонскиот и од албанскиот политички блок? Дали ова е доволна основа за да се иницира постапка за разрешување на судиите што го утврдија началното мислење? За несовесно и нестручно работење може да биде покренато од овластените предлагачи. Имаме и повисока и повисок степен одговорност, не е само разрешувањето. Вечерва од 22 во 360 степени, дебата со поранешната судика на Врховниот суд Милка Ристова и со професорката Гордана Лажетич. Гледајте не!